Е, сега една од појаките дебати, кога сме кај дебати и дискусии, се води во НБА и тоа за MVP-то на регуларниот дел на сезоната. Цела планета, скоро цела, навалува накај. Знам, сакаш сега да владееш, да се доминираш со право, не можам да те побијам, повели. Тоа до името е, до Никола Јокиќ. Така е. Меѓутоа, многу луѓе уште се скептици, па не требало, не може да па бидат. Ова, па она. Не може, освен американците, што можеби не им е мило, нели, на Србин или Балканец да му дадат, нели, MVP покрај такви зверки во Америка, Дончик ама пушти. Статистиката говори, бе, никако. Да, еве, момците од НБА Србија се потрудиле да го ископаат тоа, вика дека Јокиќ во поени, во скокови, во асистенции и во украдени топки секаде е во топ 5. Вика и дека ниеден играч во историјата не завршил во сите четири категории до сега рангиран во топ 5. Е, па и ако ова не е доволно. А еве ти The Athletic што вика? Вика, ова е светот на Џокерот, ние живееме во него. Единствената, вика, дебата која што се повлекува, вика, на телевизиите е лажна дебата, за да се направи ТВ шоу и нешто да се случува. Ни блиску нема конкурент, барем во регуларниот дел, иако Дончиќ имаше одлични партии, да не заборавиме. Кажа, да видиме колку му се блиску, Тончи пушти, е, кога ќе сумираш све, кај Јокиќ, кај се првите што му се најблиску.